Сите предложени локални малски акции во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“ треба да бидат насочени кон активности кои се фокусираат на решавање локални проблеми кои засегаат поголем број граѓани и групи. Акциите кои ќе бидат поддржани треба да се однесуваат на подобрување на животната средина, самоорганизирање и самозастапување пред локалните институции, креативност и проактивност, едукативни и хуманитарни кампањи, изготвување на акции за подобрување на животот во општината, како и други потреби кои граѓаните сметаат дека со нивно активно вклучување и граѓански ангажман ќе можат да донесат промени во животот на нивните сограѓани. Целта на овие локални мајлски акции е всушност граѓаните да поднесат било каква иницијатива да се реши некој нив локален проблем, со кој што главната улога има пред се граѓанскиот ангажман и да се опфати поголема група на луѓе. Јавниот оглас за локалните мајлските акции, значи, се спроведува во три општини, во Свети Николе, во општина Лозово и во општина Штип. Тој е активен од 1 февруари до 28 февруари, значи сите заинтересирани кои што сакаат да аплицираат, може тоа да го сторат во канцеларијата на Ехо од Штип, невладината организација, или пак електронски да го направат преку веб-сајтот каде што се наоѓа апликацијата за истите акции. Она што сакам да го напоменам, ги охрабрувам сите оние заинтересирани, значи без разлика дали е лице иницијатор на сама некаква акција, дали се работи за невладина организација или пак институција, можат сите да аплицираат. Денеска активистите од Организација на жени од Свети Николе и од невладината организација Ехо Штип делеа промотивни материјали за активностите кои ќе се во рамки на локални малски акции. Сите пристигнати апликации ќе бидат оценувани од страна на петчлена комисија за евалуација, а секоја од избраните акции ќе биде поддржана со максимум од 30.000 денари. Мрдаме со прст и ние од Ехо, едукативно-хуманитарна организација од Штип, заедно во партнерство со Организација на жените од Свети Николе, и денеска сме овде на овој промотивен настан, за да ги промовираме активностите кои се предвидени со иницијативата „Мрдни со прст“. Значи, ние на почетокот на месецот објавивме јавен конкурс каде што може да аплицираат сите кои сакаат да си го разубават своето маало со акции, затоа се и наречени маалски акции. Во локалните маалски акции и иницијативи можат да се вклучат сите граѓани со идеи и можат активно да учествуваат во решавање на проблеми кои ќе ја подобрат состојбата на локалната заедница со нивна помош.